Почитувани колеги новинари, добар ден и ви благодариме што дојдовте на оваа пресконференција која што ја организираме во Музичката академија на Универзитетот Гоце Делчев. Темата ни е интересна, музичка и културна и токму заради тоа ве повикавме да ја покриете. Дел е од активностите кои што се поврзани со одбележувањето на патронитетот Гоце Делчев, кој што оваа година е јубилеен, 10 години уга да славиме. И еден настан кој што е поврзан со уметничката пролет. Уметничката пролет минатата година најде на огромен интерес во Штип, па и пошироко, поради ѕвездите кои што беа донесени од страна на Универзитетот Гоце Делчев и Музичката академија. И се надеваме дека и оваа година ќе имаме интерес од страна на публиката за тоа кое што ви го подготвивме. Музичката пролет оваа година ќе ја отвориме со една пијано дива, која што имаше одличен настап во Скопје, со истиот концерт ќе настапи и во Штип. Да не ја представувам повеќе, ќе каже повеќе самата за концертот, Емилија Попивода. На моје големо задоволство, во четврток, на 16. март, ќе настапам со солистички концерт во мултимедијалниот центар во Штип, како најава за уметничката пролет на Универзитетот Гоце Делчев. На програмата ќе извидувам композиции од македонскиот автор Димитрија Божаровски, кои што се базирани на македонски народни теми. Практично македонските народни песни се преработени во една класично пијано верзија со примеси на джез, експресионизам, импресионизам. И сметам дека публиката на вистина ќе ужива, препознавајќи ги познатите македонски песни, кои во минатото, но и денес се изведуваат и се пеат на вечерните седенки. Дел од нив се Зајди, зајди, Дали паметиш милице, Шекерна, Калеш ангја, Не си го продавај кољо чифликот и многу други. Од друга страна пак се една сложена пианистичка фактура која што бара виртуозност за изведба и токму овие две компоненти, значи виртуозноста во стилот на Лист и Шопен, но и препознатливите македонски теми ги прават на вистина впечатливи, но лесни и разбирливи за слушање за публиката. Како дел од промотивниот материјал кој што одеше за серијата концерти, меѓу кои е и овој во Штип, беше изработено промотивно видео на темата Зајди, зајди, кое доживеа голем успех и се надвам дека веќе слушателите и гледачите имале прилика да го видат. Така што со задоволство ги поканувам сите штипјани на утрешниот концерт и се надвам дека навистина ќе уживаат. Уметничката пролет се започна пред минатата година, малку ќе потсетам. Првиот концерт беше на извонредниот класичен гитарист Петр Чеку, потоа Владко Стефановски и Мирослав Тадич, единствен концерт во Македонија. И заврши со бендот на Васил Хаджиманов од Белград. Оваа година ќе започнеме со концертов утре со мојата драга колешка Емилија Попивода. Набргов на 23-тиот, големата прослава на патрониот празник, кај што ќе има дел од музичка програма, ќе настапиме Владко Стефановски и јас, а ќе ни се приклучи и нашиот драг пријател Никола Ристановски со поезија од Ацо Шопов. Потоа, тоа што знам сигурно дека ќе има во мај месец, ќе имаме настап со новосоздадениот Big Band овде во Штип. Една традиција што почнала многу давна после војната со Big Bandот Македонка. Е, се обновуваме таа традиција. Заеднички сили со неколку музичари и млади извонредни од средното музичко и студенти од академијата и нивни професори. Че на Big Band вечен во мај. Е, сега во уште да сте една дупка во април. Уште сме о преговоро и малко е... Не би било вред да ви кажам што о све мислиме, што точно ќе биде, а штом ќе знаеме и ние за сигурно ќе ви известиме. И исто е во план крајот на семестро да го завршиме со еден настап на отворена на некој познат македонски бенд, што доаѓа од рок и поп музиката. Значи ќе биде мешавина од различни стилови, како и секогаш, но ќе има конотација на малце поелитна култура. И тоа ќе биде тоа. Студентите, да, секогаш, бидејќи ова е се главно ли се првата публика, покрај и целата публика од Штип и пошироко.
Они прво ќе бидат вклучени во настапот на 23-ти, значи на неколку локации низ градот ќе има состави што ќе свират од различните одели, од джез одделот, од фокално-инструменталниот одел, од одделот за етнокорелогија и народни инструменти. Мислам дека една од локациите ќе биде пред музеот и други веројатно на главниот поштат. А најбол ќе биде времето, ќе биде убаво секако, па нека биде тоа изнаредување, шеташ по град и одеднаш гледаш состава живо на улица. Каде е конкретно локацијата за свирката од ваша страна, патоко и компанија? А тоа ќе биде од Домот на култура. Колку? Во 8, веројатно? Во 19 часот. 19.